Македонскиот народ, како впрочем и сите христијани, со многу внимание ги празнува повеќето празници на Пресвета Богородица, мајката на Спасителот Исус Христос. Затоа поголем број цркви низ цела Македонија го носат незиното име, а незините празници покрај со црковни свечености народот ги празнува и со народни собири, панагюри и слично, што по минатото траеле по неколку денови. Народот верува дека Богородица е мајка на сите мајки, дека е заштитничка на жените, особено на леунките, поради што кога жените раѓаат ја повикуваат да им помогне полесно да поминат. Раѓањето на Богородица не било ни случајно ни обично, затоа што идната мајка на Спасителот Исус Христос требало да се роди од родители свети, чисти и праведни. Во тоа време меѓу малкуте праведни луѓе во градот Назарет били и родителите на Пресвета Богородица Јоаким и Ана. Јоаким бил токму од царскиот род Давидов, а Ана од родот на првосвештениците. И двајцата биле многу скромни, побожни и добри, ги помагале сиромасите и болните, а ги советували младите. Од приходите што ги имале, 1/3 задржувале за себе си, 1 давале на храмот, а 1/3 раздавале на сиромасите. Но биле многу несрекни затоа што немале деца. Во тоа време немањето пород се сметало за последица на Божја казна за некој голем грев, па и за нив многумина се сомневале дека во себе кријат токму таков голем грев. Јоаким и Ана постојано, искрено и со солзи го молеле Бога да им даде рожба и да го симне срамот од нивниот образ, ветувајќи дека ќе ја воспитуваат во вистински благочестив дух и дека ќе ја дадат да му служи во храмот. Јоаким и Ана биле убедени дека со молитви ќе го смилостеват Бога да ги дарува со рожба, иако биле по подминати години. И навистина Бог ги слушнал молитвите на праведните Јоаким и Ана и по архангел Гаврил пратил вест дека ќе добијат женско чедо кое ќе се прослави. Потоа им се родила ќерка, која што поради тоа што била измолена со многу солзи ставиле име Марија, што значело горшлива вода или солза. Според други пак Марија значи висока или владетелка. Во чест на денот на раѓањето на Марија, идната мајка на Господ Исус Христос, Светата христијанска црква го востановила празникот Рождество на Пресвета Богородица, празник во народот попознат како Мала Богородица, што секоја година се празнува на 21 септември според новиот, односно на 8 септември според стариот календар. Култот на Пресвета Богородица има значајно место кај македонскиот народ. Многу цркви што го носат незиното име се изградени по солништа, а има и голем број преданија за чудотворни икони со ликот на Мајката Божја. Стефан Тановиќ сведочи дека во Гевгелиско празникот Мала Богородица се сметал за тежок и аталија празник, а во селото Богородица на овој ден се одржувал голем панагюр. Овој празник е прв не само од богородичните празници, туку и воопшто прв поголем христијански празник по започнувањето на црковната нова година на 14 септември. Следниот ден по Мала Богородица, односно на 22 септември, црквата го празнува и споменот на незините родители, праведните Јоаким и Ана.